Живко се вика главниот лик и Живко си седи дома со семејството и му стигнува решение дека умрел. Од тука веќе почнува една сага, буквално, значи, Живко се обидува да докаже дека е жив. На целиот систем, значи, Живко тука почиња по шалтери, сите шалтери од државава ги поминува, сегде го праќаат од едно место на друго. Класика македонската работа. Со ликов на Живко, значи, буквално ја соголуваме, значи, македонската бирократија, значи, на таа една Голготата. Голгота, буквално таа една толку спора администрација, мислам, сите ние знаеме, еден документ ако треба да извадиш, ќе те вратат 100 пати, значи, тоа е некој систем што толку споро се случува и практично сега Чоре го открива обично крајот на представата кога гостува во емисии, ние нема да откриеме што се случува на крајот. Меѓутоа, во текот на целата представа Живко се обидува на системот и на сите луѓе да им докаже дека е жив, што апсурдот доаѓа во едно време кај што ни он самиот не е сигурен дали е жив.